Глоба од 1500 до 2000 евра ќе им биде изречена на лицата што нема да ја почитуваат делумната забрана за движење во шумите и шумското земјиште, објави Министерството за шумарство и водостопанство. Во периодот од 6 часот до 20 часот воведена е забрана за движење во шума поради заштита од пожари. Како што информираат од Министерството за шумарство и водостопанство, делумната забрана за движење во шумите и шумското земјиште се воведува на територијата со која стопанисува јавното претпријатие Национални шуми за временски период од 17.7.2023 година во терминот од 6 часот до 20 часот. Делумната забрана за движење во шумите ќе трае се до проценката дека ризикот од шумски пожари е намален. Ваквата согласност се дава согласно членот 57 став 3 од Законот за шумите, поради зголемена опасност и превенирање од појава на шумски пожари на отворен простор. Движењето во шумите ќе биде дозволено единствено со писмено одобрување издадено од страна на подружниците на јавното претпријатие Национални шуми за подрачјето со кое управуваат. За непочитување на оваа делумна забрана за движење во шумите и шумското земјиште на физички лица кои ќе се затекнати да се движат во шума и шумско земјиште, согласно член 106 од Законот за шумите, ќе им се изрече глоба од 1500 до 2000 евра во денарска противвредност, наведуваат од Министерството. Забраната важи и за движење во националните заштитни подрачја Јасен, Маврово, Попово Шапка и Пелистер.